Винеријата Езимит од Штип инвестира во Словенија. Во главниот град Љубљана, компанијата купила деловен простор, каде се планира сместување на клиниката. Точноста на информацијата за ТВ Стар ја потврди и сопственикот Зоран Митревски. Да, информацијата е точна, сѐ уште сме во фаза на подготовка. Проектот е готов и во периодот што следи ќе работиме на негова реализација. Изјави за ТВ Стар Зоранчо Митревски, сопственик на Езимит. Со што оваа клиника ќе биде конкурентна во Словенија, каде здравствените услуги секако се на европско ниво? Кардиохируршката клиника во Љубљана од останатите клиники ќе се разликува по тоа што ќе работи по нов метод на дијагностицирање со посебни апарати од САД на кардиоваскуларни заболувања, а чекањето за дијагностика ќе биде сведено на 2 до 3 часа, а не со месеци. Оваа клиника ќе биде прва приватна клиника. Изјави Зоранчо Митревски, сопственик на Езимит. Новата болница ќе биде отворена идната година, а во неа ќе бидат инвестирани 18 милиони евра. Покрај останатите, словенските медиуми пишуваат дека во болницата ќе биде ангажиран и Томислав Клокошовник, еден од најпознатите кардиохирурзи во регионот, кој 34 години работел во клиничкиот центар во Љубљана. Клокошовник е и носител на лиценца за кардиоваскуларна дејност.